Матуранти од повеќе средни училишта од неколку градови од Македонија денес учествуваа на натпреварот за најдобар бизнис план, што го организираше Факултетот за бизнис и економија при Универзитетот на Југоисточна Европа во соработка со Центарот за бизнис и иновации. За најдобрите три бизнис планови се предвидени парични награди. Покрај тоа, матурантите како дополнителна активност имаа можност и да слушнат предавања од искусни претприемачи во областа на имплементација на бизнис плановите во успешен стартап. Целта на овој натпревар е матурантите да си ги презентираат своите трудови кои што ги прават во однос на бизнис план или стартап, значи за креирање на бизнис. Идејата е тие да се мотивираат, да си ги постават своите идеи и за истото ќе има и, за натпреварот ќе има и награда за првиот, вториот и третиот најдобар бизнис план кој што ќе се изведе и ќе се презентира денес пред нас. Истовремено, за да можат матурантите да си искористат и сите подобности што ги имаме во Универзитетот на Југоисточна Европа, ќе има и други активности, посебно запознавање со претприемачи кои што директно ќе можат да им споделат нивни искуства и запознавање за започнување на еден бизнис. Ученичките трудови ги оценуваше комисија составена од професори по бизнис и економија, а наградите за најдобрите, како што истакнаа од Универзитетот на Југоисточна Европа, меѓу другото, ќе бидат и поттик идните студенти да го продолжат образованието во тој сектор. Ваков натпревар се организира втора година по ред, а годинава очекувањата се големи во поглед на изработката и презентацијата на бизнис плановите од учениците. Па, ова е втор пат, значи, лани имавме исто и навистина бевме воодушевени од иновацијата и идеите што ги имаат матурантите, значи, тие се уште млади, но сепак имаат многу креативни идеи и оваа година исто дури очекуваме и нешто подобро, бидејќи веќе било истакнато како, значи, повик дека ќе има и награда и сите тие можеби ги, така да кажеме, ги мотивирале да бидат покреативни, уште покреативни.